Добар ден, драги ученици. Јас сум Тања Митревска, професор по одделенска настава во Основното училиште „Блаже Конески“ од Скопје. Денеска на часот по математика ќе учиме за равенства со одземање. Цели на овој час: го разбира одземањето како намалување на даден број, одредува разлика помеѓу два броја, решава задачи со одземање. Што е одземање? Одземање е кога нешто се намалува. На пример, имаме пет јаболчиња, три сме изеле и ни останале две. Тоа се запишува: 5 минус 3 е еднакво на 2. Знакот за одземање е минус. Да решиме неколку задачи со одземање. Давид има 18 џамлии. На Михаил му дал осум џамлии. Колку џамлии му останале на Давид? Како ќе ја поставиме задачата? 18 минус 8 е еднакво на 10. На Давид му останале 10 џамлии. Друга задача. Јана купила 16 бомбони. Од нив изела четири. Колку бомбони и останале за јадење? Како ќе ја поставиме оваа задача, ученици? 16 минус 4 е еднакво на 12. Да решиме неколку равенства. 15 минус 4, 19 минус 5, 12 минус 3, 17 минус 2. Овие равенства препишете ги во вашата тетратка. 15 минус 4 е еднакво на 11. 19 минус 5 е еднакво на 14. 12 минус 3 е еднакво на 9. 17 минус 2 е еднакво на 15. Како може сами да ги провериме задачите дали точно сме ги решиле? Кога резултатот ќе го собереме со вториот број во задачата. 11 плус 4 е еднакво на 15. 14 плус 5 е еднакво на 19. 9 плус 3 е еднакво на 12. 15 плус 2 е еднакво на 17. За домашна работа, самостојно решете ги задачите на страна 28 од учебникот, дел 1. Ви благодарам на вниманието.